30 руски дипломати ќе мора да ја напуштат Италија откако Италијанското Министерство за надворешни работи денеска на рускиот амбасадор му ја врачи одлуката тие да бидат прогласени за персони нон грата. Италија е уште една во низат европски земји кои изминатите два дена протера руски дипломати од својата територија. Одлуката на Италија за протерување на дипломати од руската амбасада ја соопшти лично Италијанскиот Министер за надворешни работи Луиджи Ди Мајо. Questa misura, assunta in accordo con altri partner europei e atlantici, si è resa necessaria per ragioni legate alla nostra sicurezza nazionale e nel contesto della situazione attuale di crisi conseguente all'ingiustificata aggressione all'Ucraina da parte della Federazione Russa. Идентична одлука како Италија денеска донесува и Данска, протеровајќи 15 дипломати од руската амбасада во Копенхаген, Шпанија со бркање на 25 лица од руската амбасада, за кои Мадрид очекува Русија да одговори со иста мерка, и Шведска со протерување на тројца дипломати. Шефицата на шведската дипломатија Ан Линде ја соопшти одлуката на Стохолм за протерување на дипломатите. Денеска Министерството за надворешни работи донесе одлука да депортира руски дипломати чија работа во Шведска не е во согласност со Виенската конвенција. Вчера на исчекор се решија Германија со протерување на 40 руски дипломати кои имаат 5 дена да ја напуштат земјата, но и Франција која најави протерување на 35 нивни колеги со образложение дека нивните активности биле против незините безбедносни интереси. Француското министерство за надворешни работи соопшти дека протерувањето од Франција дел од европскиот пристап кон убиствата од Буча, украинското градче во близина на Киев, во кое по повлекувањето на руските сили пронајдени се масовни гробници и тела на убиени цивили по улиците. Германскиот министер за внатрешни работи соопшти дека дипломатите што ќе бидат избркани од Германија се поврзани со руските разузнавачки служби. Шефицата на германската дипломатија Аналена Бербок ја нарече мерката одговор на неведената бруталност која Кремљ ја покажа во Украина. Руските дипломати протерани од Германија работеле против нашата слобода, против кохезија во нашето општество. Ние повеќе нема да го толерираме тоа. Осен овие држави, и Литванија и Летонија најавија протерување на руски дипломати како дело заедничката европска реакција на убиството на цивилите во Буча. Москва масовните протерувања на руските дипломати од европските држави го нарече кусоглед потек. Намалувањето на можностите за дипломатска комуникација во вакво невидено тешко кризно обкружување е кратковиден потек што дополнително ќе ја комплицира нашата комуникација која е необходна за да се постигне решение. Москва притоа соопшти дека тоа ќе води кон одмазнички чекор од нејзина страна.